Ова не е само обично јаболко. Ова е царица, односно органски бренд на јаболко со интересно име кое што го произведува Кирил Парцуловски од селото Царев двор во близина на Ресен. Она што е интересно да се каже за овој бренд е исто така дека препаратите со кои што се третираат овие овошки околу нас, господинот Парцуловски сам си ги произведува. Приказна која што заслужува внимание и заслужува да ја погледнете. А за вкусот, за жал, ќе мора да го пробате сами. Кирил Парцуловски од преспанското село Царев двор во 2007 година се враќа од Скопје во Преспа, за да ја продолжи традицијата на своите предци во производството на јаболка. Се до 2014 година работи на конвенционално производство на јаболка, кога во месец април таа година огромно невреме со град го уништува целото негово производство. Тоа било некако пресуден момент, од тогаш па се до денес да се занимава исклучиво со органско производство. Влегов во една авантура, која отпосле дори видов колкава е голема, како неизвестност, како незнање, како искуство, но не застанувам, продолжувам понатаму и единствениот спас за Преспа, па и цела Македонија, и го гледам токму во зелената агенда, органското производство, поврзано со туризмот и производството на храната. Зошто? Која е разликата помеѓу органско и конвенционално производство и бенефитите? Па ајде повторно вие самите ќе кажете, повелете едно јаболко, органско јаболко. Добро. Пробајте го, ве молам. Самите кажете сега што чувствувате. Навистина вкусно и поразлично од она што можеме да го купиме. Ова е јаболко типот од сортата ајдерет. За да купувачот го препознае производот органски како органски, ќе го најлесно ќе го направи тоа преку вкусот. Односно богатството на вкусовите, аромите кои било кој органски производ го нуди. А тоа е последица пак на богатството на нутриентите кои се за 3 пати до 10 пати поголеми од конвенционалното производство. Парцуловски вели дека барање за органското производство има кај нас, но требало граѓаните да знаат дека тоа е поскапо за разлика од конвенционалното јаболко. Но кога ќе се споределе нутритивните вредности и воопшто незагадениот плод, тоа било далеку поевтино. Има ли барање и пласман за нашето органско производство? Видете, секој сака убаво да касне, ама секој не може да си дозволи да го плати. Бара повеќе и средства и труд вложување во производството на органското јаболко. Неизвестноста е поголема. Континуираноста на количина која го добиваме исто не е секоја година еднаква, што предизвикува и поголема цена на самиот производ. Колкава е разликата во цената помеѓу органско и конвенционално? Па сега вака ќе ви направам јас една проста математика. Јас ги нудам ови јаболка по 100 денари. Содржината на ова јаболко е за 3 пати поголема од исто конвенционално јаболко. Значи 1 килограм, содржината по 1 килограм органско јаболко ја има како содржина, како богатство на нутриенти, односно хранливи материи. За да ги исполниме или добиеме од конвенционалното, ќе треба да купите 3 килограми конвенционално. Македонско зборам, да кој е од страна ќе треба 10 да купите. 10 килограми пута 80 денари, 800 денари ќе бидат. Македонското ќе ви кошта 150 денари. Вие го добивате ова јаболко за 100 денари. Она што дава дополнителен куриозитет во целата приказна за брендот Царица е тоа што Парцуловски сам си ги подготвува органските препарати со кои што ги третира јаболката. Иако дел ни кажа како го подготвува тој процес, сепак тајната на рецептот останува негова. Кај нас е голем недостиг на органски препарати готови спремени, тоа се најчесто него сите се од увозен карактер и со енормни цени. Да речеме, нимот кошташе 3000 денари, 1 литар. Треба да за 1000 литра препарат или една прскалица да употребам 10 литри, тоа значи 500 евра само за една прскалица. Јас користам во едно прскање 3. Тоа се 3000 литра пута 500 евра, 1500 евра. Пута 10 прскања ако направам со тој препарат, па направите математиката колкава е да
15.000 евра, само за 10 прскани, ама ако се 20, што мораме, оти тие не се системични како во конвенционалното производство, ми се контактни препарати кои не трајат, кои немаат голема трајност, да речам. Од што го произведувате вашиот препарат? Од што ги произведува, сето она дозволено е користење како заштита и како начин на одгледување и нега, сето она што човекот го користи. Чаеви кои се добиваат од природни препарати, од стилот на коприва, нане, други ароматични, не знам, треви, нели, чаеви воопшто што ние го користиме во секојдневието наше за за негување на нашето здравје. Но за жал, органските производители на јаболка во Преспа ги има се помалку. Во Ресен има регистрирано 2600 земјоделски стопанства со околу 4000 хектари подовошни насади. 90% од нив се под јаболка. Но од сето тоа, само 95 хектари се пријавени за органско производство на јаболка. Една од причините за намалувањето е тоа што неколку години имало застој во исплатата на субвенциите за органско производство. Според експертите, потребни се законски измени и поголема промоција на органското производство. И нашите производи како органски многу тешко наоѓаат пласман надвор и во државата и надвор, бидејќи не е развиена мрежата, маркетинската мрежа на производство на органското производство, и со тоа имат земјоделците кои работат органско производство се соочуваат со проблемот на пробивање на пазарите како органско производство, и највеќе од органските производители се приморани своето производство во тековната година да го продаваат како конвенционално, а фактички имаат сертификат добиено за органско производство. И што би требало да се направи во иднина за да се смени Во ваквата иднина ситуација? треба да се направат некои подзаконски измени во законот за органско производство и поголема едукација и кај земјоделците и кај потрошувачите на органски производ. Од општина Ресен велат дека активно работат на тоа да се подобри целата ситуација во општината за да се зголеми бројот на органски производители и да им се помогне во нивните напори на овој пат. Еден од тие проекти е и повторното отворање на компостарата, која што била затворена во 2017, а сега ќе може да ги задоволи потребите на многу поголем регион од Преспа. И сега, ако го имавме ние и го зголемувавме производството на тој органски компост, кој што повторно би можел да се употреби, да се реупотреби во земјоделството, може да ќе беше овој процент малку поголем. Во спротивно, остануваат земјоделци да се потпрат на оние ѓубрива и третман на овошките кои што се актуелни, кои што ги имаат на дофат. Еве затоа ние како јавно предпријатие имаме повторно еден проект со меѓуграничната соработка со Грција, каде што септември 27 година по одобрен проект за реновирање на компостарата. Се надевам дека ќе доприме до граѓаните, дека ќе доприме заеднички да ја изградиме да ја обновиме таа компостара, и не само да остане на локално ниво, туку таа да ја малку прошириме со тек на време и на регионално ниво, затоа што во регионот во моментов нема таков субјект. Не секогаш зависи и од самите производители, некогаш производството е условено и со партнерите каде што производот треба да се пласира. Тука мора да бидеме сите чинители уедначени, заедно со националните програми, локалните, европските програми, заедно и едниот и производителите и откупувачите и сите чинители во нашиот процес да бидат усогласени за да можеме да го стигнеме подоброто ефект. И како што вели Кирил Парцуловски, иднината на македонското земјоделство е во органското производство, но потребно е обезбедување на сигурен пласман и пазар и поголема поддршка од државата, како и негова поголема промоција.